este vrăjitorul Duhului Sfânt, și să se crede în Sfânt Sfântului. Rizicul la potrivit și totul la ușor, în Sfânt este pe nască, și știți că ne trebuie la supremul, spasă de vagă și pe nască. Heavenly King, who hold the Spirit of truth to our presence everywhere, and fulfilling all things, treasure of blessings and source of life, come abiding us and heal us of all stain, and save our souls to the good one. Glory to God in our highest, and peace from earth for man who can enjoy his favor. Slava na Boga visini, te nasemlje na miru I ljudi do dobra volja. Gospod, uspite tvoje odgovorice, da moja kroga ne bude pohvala za tvoje. Što si go suzao da igramo neko.
Sine Pia, onde te čekam da im daveš hrana na vreme, im daveš primat, ja otkuvaš hrana od svoja. Se da si tu mat, so plana, ko otvratiš i lice po svoje, se zbunila i go odzemaš i duho od bilu. Umira ti po zemljata svoja strata, popratjaš ti duho od svoje, se sustava, ti go obnovuvaš ti se na zemljata. Neka prebija, slavata na Gospoda večno, neka se veseli Gospod za delata svoje. Pogledajma li od zemljata i tamo se treste, se dobre bilo, korite tija čara. I mu pijam na Gospoda pred celiju dužiju, i mu pijam na Gospoda moja tvoju, sve dole do postoje. Neka mu bide mila bi sada da moja. Jer se vesela mu po Gospoda, neka neka iz nema grešnice od zemljata, gdje se pomisli da nema vjetre. Pa to slovo moj duša moja, Gospoda. Sonce to uznaje se na zapad, ti ja prostiraš te milata i stanova noć, pokusen po brojni tvojih djela Gospoda, sve si napravio premudro. Slava na ovom potinu i svetu ljudu, svega i sve kuće su se veka boli. Amen. Aleluja, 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 slava da ti Bože. Aleluja, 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 slava da ti Bože. Aleluja, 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 slava da ti Bože. Ave naša Gospodu, slava tebe, pomirna se pomolena na Gospoda. Gospodu pomiluj. Za dobro i sigurno spasenje na naše duše se pomolena na Gospoda. Gospodu pomiluj. Za dobro i sigurno spasenje na naše duše se pomolena na Gospoda. Gospodu pomiluj. Za dobro i sigurno spasenje na naše duše se pomolena na Gospoda. Gospodu pomiluj. Za dobro i sigurno spasenje na naše duše se pomolena na Gospoda. Gospodu pomiluj. Za dobro i sigurno spasenje na naše duše se pomolena na Gospoda. Gospodu pomiluj. Za dobro i sigurno spasenje na naše duše se pomolena na Gospoda. Da svi odkrili za sve luke, za pomolena Gospoda. Gospodu pomiluj. Zvonoče stigle pravoslavna na naše sredniste krvije od Bogostva, za pomolena Gospoda. Gospodu pomiluj. Zada pomaga i pomogu i pomoljene nas za sve luke, na gledanje rodine, za pomolena Gospoda. Gospodu pomiluj. Za moj grad, za sve koje grad za ime, za sve te križirane, na visove raz, za pomolena Gospoda. Благодарение може да се изумите на всеки по-добрение време с помолване на Господа. Слънечно добова на това победа това страна за здравене на тези спасение с помолване на Господа. За да се избавим от всека веднага гледа на възможност с помолване на Господа. Боже, защити не спаси много и за да може да се Господи, помикам Тебе, услиши ме, Господи. Господи, помикам Тебе, услиши ме, чуй то гласо на мое помолене, когато помикувам Тебе, услиши. Нека се изправи пред Тебе, молитвата моя, а в деня на воздигането на ръцете мои, ако жертва вечерна, услиши ме, Господи. Амин.
Ustawajcie, Boże Boże. Svojim hodom, koji je sve postojan, sve i sve poveć, i uveći je rekao bi, amin.
Ati Bogu milostivom, imena Gospoda. Bože, zaštiti ne, spasi, pomiluj, zapasi ne, što Tvoja da blagoda. Spomnu vajkija presveta da prečista preblagoslovena slavna vladičica naša, Bogorodica i Sekojšteva Marija. Što si te sveti i sami te sebe da drugi si od naš život, na Hrista Boga da Bog ne date me. Što tebe ti priljega sega slava česti poklonenje na Otec, Oni si tako sveti Duh, sega i sveko kaš i po večni vekovi. Amin. Se pomolime na Gospoda, zašto si svet Bože naš tebe slava ti odnesu vame na Otec, Oni si tako sveti Duh, sega i sveko kaš i po večni vekovi. Ova pravite koga
ти за мој спомен. От типува ти е бојано се околеси, кога ти ја пија за оваа чаша, ти е пија објавува се смртна на Господа додека оние не дојде. Затоа, оној што недостојни јаде од овој леп и пија од чашата Господова вино, вино менќе иде спрема телото и крвта на Господа. Но човекот да се испита сами од себе и потоа да јаде од овој леп, да пие од оваа чаша. Затоа, кој јаде и пие недостојно, тој го јаде и пие своето осудување, бидејќи не го разликува телото Господово. Па затоа меѓу вас има многу немочни и болни, а мнозина и умират. Оти ако бевме се испитувале сами себе, тогаш немаше да бидеме осудени. Но судејќи не, Господ не накажа за да не бидеме осудени заедно со светот. И на тебе, што ни читаше, и го суветуваат како да го падат Исуса на измама и да го убијат, но рекоа, само не на празнико, за да не стане бунт во народот. А кога беше Исус во Витанија во куќата на син ангел прозниот, се приближи до него една жена која носеше шише со скапоцено миро и го изби без главата негова, што му седеше на трапезата, што му го видоа учениците тоа негови, се разсрди и рекоа, какво е тоа растројање, од тоа миро можеше да се продаде многу скапо, а парите да се разделат на сиромаси. Но Исус, разбирајќи го тоа, им рече, зошто ја будите жената, а направи добро дело за мене, оти сиромашните ги имате секогаш покрај себе, а мене ме немате секогаш, а издивајќи го мирото, прстелото мое, ме подготви за погребение, вистина, вистина ви вела, а да и да биде проповедано во Евангелие по целиот свет, и се прикажува за нејзин спомен, што направи таа когаш еден од 12-те по име Јуда Искариот, отиде при првосвештениците и им рече, што ти ми дадете да ми го предадам. Тие му предложија 30 сребреници и од тогаш ќе бараше погодно мене, за да го предаде. А во првиот ден на празникот без фастници пристапија кон Исус учениците и му рекоја, а не сакаш да ти приготвиме и јадеш Пасха. Он рече, отидете во град, некои тој ученик, кажете му учителот, вели, времето се наближи при тебе да ја направам Пасхата с учениците своји. Учениците направија како што им заповеда Исус, ја приготвија Пасхата, а штом се стемни, он седна на трапезата со 12-те, и што знаеки дека Отецот се му предал во разреди, дека во Бога изрекол, при Бога оди, стана од вечера да ја соблече горна топлек, некога седе крпа, се препаша, потоа истори вода во мјалникот и почна да им мие носете на учениците и да ги прише со крпа, со која што беше препаша, дојде при Симона Петра и кој го рече, Господи, ти ли ќе ми ги миеш носете мои? Исус одговори и рече, што правам јас сега ти не знаеш, но подоцна ќе разбереш. Петар му рече, никогаш нема да ми ги измиеш нозете мои. Исус му одговори, ако не ти ги измијам, тогаш нема да имаш дел од мене. Симон дел со мене. Симон Петар му рече, Господи, не само нозете мои, туку и рацете и главата. Исус му рече, не измијениот треба само нозете да му се измијат,
on je celio čist, a vi jeste čisti, ama ne site, kada ih joj znaše, koji bi go gleda da ih podla i reče, a sit ne site ste čisti, ako bi izmino se te odreče gornat odreka svoja i sedna pak na trpezata pa im reče, знаете ли што ви направив, вие ме викате учител и Господ и добро велите бидејќи тоа сум, ако пак јас Господ и учител ви ги измив нозете, тогаш вие сте должни еден со друг да се ги мијете нозете, зашто ви дадов пример да правите и вие така како што ви направив јас. Вистина, вистина ви велам, нема скога поголемо од Господа, ниту тате ни поголемо оно што го испратил, кога го знаете ова блажени сте, ако го исполнувате и кога јаде, рече вистина, вистина ми велам, еден од вас ке ме предаде, и е многу се нажалија и се горди, почна да прашува да не сум јас Господи, а он им одговори рече, оно што ке врцне, рака со мене во чинијата, тој ке ме предаде, синот пак човечки, како што е напишано за него, но тешко му на оној човек, преку Богот, синот човечки ке го предаде, добро, ќе беше за тој човек на не се беше родил, а Јуда, кој што го предаде, одговори рече да не сум јас, раби му одговори, ти рече, и кога јаде Исус, еде лепко благослови, рече, семете, јадете, ова е моето тело, и откако ја седе чашка да ме благодари, и даде и рече, пите од неа сите, ова е мојата крв на новиот завет, кој се пролива за вас и за мнозине за простување на гревовите, и ви велам оти од сега нема да пијам од овој лозов плод, се да свето оној ден, кога ќе пијам со нов, со вас во царството на мојот Отец. И откако испеа благодарствена песна се искачија на Господновата гора, тоа ќе рече Исус, сите вие ќе се согласите заради мене во оваа ноќ, со што е напишано, ќе го поразам пастирот и овците и стадото ќе се разбега, а по воскресението свое ќе отидам во Галилеја порадно од вас, тогаш Петар му одговори рече, дори сите да се соблазна заради тебе, јас никогаш нема да се соблазнам. Исус му рече, вистина ти велам, дека таа ноќ уште пред да преопее Петар, три пати ќе се одречеш од мене. Петар му рече, ако затреба дури ќе умрам со тебе, нема да се откажам од тебе. Истото го рекоа и сите ученици. Потоа отиде Исус со нив во едно место наречено Гециманија и рече, учениците поседете тука додека не отидам од там да се помолам. И кога ги поведе со себе Петри и двата заведени синови, се нажали почна да тагува, тогаш им рече Исус, смртно е нажалена мојата душа, останете тука и бидете будни со мене. И откако се подалечи малку пет пат на ничком се молеше и говореше, Оче мој, ако е можно, нека ме одмине оваа чаша, но некако што јас сакам тука како ти, и му се јави ангел од небото и го потрекуваше и бидејќи се наоѓаше во внатрешна борна борба, усрдно се молеше и пот да му беше како кап и крв што паѓа на земјата. Штом стана од молитва, дојде при учениците и ги затече како спијат и го рече на Петра, толку ли не може в еден час да бидете будни со мене, бидете будни, молете се, за да не паднете на искушение, духот е подар, но делото е слабо, повторно пак отиде да се помоли, говорејќи, Оче мој, ако не може да ме одмине од мене оваа чаша без да испијам, тогаш нека биде волјата твоја, и кога дојде пак и најде да спијат, оди очите им беа се натежнале, и откако ги остави, отиде и се помоли подред това, изговарајќи истите зборби, потоа дојде при учениците своји и рече, спите и почивајте ете на ближни часот, и Синот човечки се предаде да понаце на грешници, станете да отидеме, ете на ближни оној што ме предава, и додека уште говореше ете Јуда, еден од 12-те дојде со него многу луѓе се со ножеви и полови, од страна на преосвештениците и старешините народни, и оне што го предаваше им беше дал знак велеки, кого што ќе го целивам, оне хватете го, и веднаш се приближи до Исуса и го рече, радувај се раби, и го целиваше, а Исус му рече, пријателе, зашто си дошол? Тогаш ми ставија ставија раце на Исуса и го фатија, и еден од оние што беа со Исуса, откако посекна со раката, кој свади својот кош, па што му удри слуката на првосвештеникот му го отсече ухото, тогаш Исус му рече, брате го ношот на местото негово, бидејќи сите што се фаќаат за нож, од ноши ќе загинат,
или мислите дека не можам да го помолам сега својот Отец, и ќе ми испрати повеќе од 20 легиони ангели, но како ќе се исполнат писмата, ако ова не биде, тогаш Исус му рече на народот како на разбойник сте издегне со ножеви и колови, за да ме фатите секој ден седен со вас, почувајќи во камот и не ме фатите, но се тоа беше за да се исполнат пророчките книги. Тогаш сите ученици го оставија и се разбега и војниците што го фатија Исуса, го одведува при првосвещеникот Кајафа, каде што беа собрани книжниците и старешините. Петар па одеше по него далеку во дворот на првосвещеникот и од како влезе внатре седна со слугите за да го види Кајафа, а првосвещениците и старешините целиот синедрион парала што сведоштво против Исуса, за да го убијат и не наоѓа, и како представија многу лажни сведоци, не најдоја, но најпосле најдоја двајца лажни сведоци, рекоја, овој кажа, можам да гурнам Божиот дух там, и за три дена не го сотидам, и стана првосвещеникот му рече, ништо ти не одговара што сведочат овие против тебе, но Исус молчеше, а првосвещеникот им рече, заколувам Божиот Бог, да ни кажеш ти ли си Христос, Синот Божи. Исус му рече, ти рече, но ви велам отсека, како видите Синот човечки, како седи одесно на силата и како доаѓа во небесните облаци. Тогаш првосвещеникот ги раскина личката своји и рече, овој Бог, пуни на Бога, каква потреба имаме повеќе од сведоци, ете сега го отчувте неговото колење како ми се чини, а ти одговорија и рекоа заслушува смрт, тогаш ќе го тукаа, во лице гуди рак образи, и други го биеја и говореа, провечени Христе го ќе удри, а Петар седеше надвор во дворот и се прибивши до него една слугите и го рече ти ли си, и ти беше со Исуса Галилејецот, но тој одрече пред велејки не го знам, не знам што зборуваш. И кога одеше кон вратата, го виде друга и му рече, но ние што беа таму, и овој беше со Исуса Назареетот, тој повторно се одрече со клетва, не го познавам човекот, малку потоа се приближи оние што стоја таму и рекоа на Петра, на вистина и ти, ти си со нив, зашто и говорот кој ти издава, тогаш тој почна да се полне и да се заполна, не го познавам човекот, веднаш запеа Петар и се сети Петар нешто со овите зборови, што му ги рече пред, ще пред да пропее Петел, ти пат ми се одречеш од мене. Па излезе надвор и плачеше горко, а кога се раздени, сите пред свещеници старешни народи направија совет против Исуса, за да го убијат рук како го врза го Петра и предадоа на ухав и го. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да речеме си да оцета наша душа и оцета наша помисла, да речеме да... Господи, помилуй. Господи, се държи Духа Божия на наши дълци, да се молиме, че ти е помилуй. Господи, помилуй. Боже, по Твоите големи милости се молиме, чуди ние и Боги. Уште се молиме за благочестивен православ народ нас, за неговата власт, победа, што има ни бе здрави спасени, Господ наш, да Бог да му помага во се и да Бог му под неговите нас за сека во неприятел и против. Уште се молиме за високо просветение, да ни пробави нашите надеи за сето во Христа наша власт. Уште се молиме за блажените секој спомедувани слушатели на овој свет храм, за сите православни хора на Бога, родци, братја и сестри наши, кои живеат овде на секта. Уште се молиме за мило живот и здравје, во спомедување спасение, прошка и разрешување правите на Божи демон, че да сите благочестиви православни христијани, кои живеат во овој парокија и во овој град на свратените браки на овој свет храм. Уште се молиме за оние што принесуваат плодови и правдопени, за овој свет и сече се храм, за тие што се преат за Богот, што присутуваат во живој, кој од тебе болена и богатна милост. Зашто си милостив човек, кој без Бог тебе слава ти вознесуваме, а от тето свино ти свети од Бог, сега и се покаш, и во вечни векови. Амин. Пак и пак помир, да се помолиме на Господа. Боже, защити не, спаси, помилуй, запази не, со Твојата благодат. Господи, помилуй. И Господи, ни ја покажа ова голема тајна,
тие духовни достоинства на свидетелите, достоинства кои слуги да станеме служители на Твојот свет Отец. И освободени од силата на Твојот свет Дух, да ова службата на осудено да станеме пред Твојата света слава и да не склоним пофална жртва, зашто Ти си поништо действа во се и во сите. Дај Господи за нашите грехови и човечките незнања, нашата жртва да биде угодна и благопријатна пред Тебе. Премудрост! Деветни прилега себе, слава, чест и поклонение, а он со Синот и Светиот Дух, сега и секогаш, и во вечни векови. Амин. Пак и пак помир да се помолиме на Господа. Господи помилуй. Боже, заштити не спаси, помилуй, запази нешто Твоја да благода. Да. Господи помилуй. Боже, Ти прво милости и щедростта го посети нашето смирение, кој нам постави нас пред Тебе без смртни да е грешни, недостојни слуги Твои, пред Твата света слава да служиме на Твоја свет жертва и со силата на Твоја свет Дух, закрепи небо ова служба и дай ни збор да ги отвориме нашите усти, да изпресиваме благодата на Твоја свет Дух, пред здаровите што треба да се приемеме са. Премудрост, да сте повеќе пазени под Твојата власт, Тебе слава да вознесуваме, а от Несо Синот и Светиот Дух, сега и се погаши до вечни векови. Амин. На Твојата тајна вечера, Тене Сине Божи, прими ме за чести, зашто нема да ја открија тајната на Твоите непријатели. И туѓе ти тада целив како јута, но како разбойникот преподобното монаштво, си отири сите Боги да изпомне Господ Бог во Свето Царство,
постојано сега и секогаш и во вечно веко и питорите на родителите, крестителите, брачите, помагачите, присутните и отсутните браќа, да ги спомне Господ во Свето Царство, постојано сега и секогаш и во вечно веко и браќите и сестрите, кои поради оправдани причини отсутствуваат од овој свети сечесни храм, да ги спомне Господ во Свето Царство, постојано сега и секогаш и во вечно веко и вас и сите православни христијани да ве спомне Господ во Свето Царство, постојано ще ви се покаж и во вечни векови. Offerings of Abraham, and priestly offices of Moses and Aaron,
and peace offerings will send you, as you accepted this true worship from your holy apostles. Accept also in your goodness, O Lord, these gifts from the hands of our sinners, and being deemed worthy to serve at your holy altar without blame, we may obtain the reward of the faithful spirit of the faithful on the fearful day of your just judgment. Through the mercies of the only begotten Son, with whom you are blessed, together with your holy, good Lord, creating Spirit, both now and ever, and on the ages of ages. Amen. I will love you, Lord, my strength. The Lord is my rock, my fortress, my Роден не створен, да го сушта на отзвук, да го колко се станало, кој заради нас и дека и заради нашето спасение, следел небесата и свобод, кој светиот дух и Дева Марија и Сана Човек, кој беше разпан заради нас в времето на отгибила и страдаше и беше погребен, и кој воскресна во третиот ден според Писмото, кој се вознесе на небесата и седи од десни на отзвук, и кој пак ќе дојде со слава да ја спиди живите и мртвите, и Богото царство не ќе има тај. Во светлиот дух, Господ, кој рава живот, кој исходи од отец, кој му заедно со отецот и сином, се поводува на его славина, и кој го говори преку пророците, кој еден на светла соборна и апостолска црква, исповедува на напуштение и запустување на неговите, очекам воскресението на мртвите, животот на едниот век. Амин. I believe in one God, Father Almighty, Maker of heaven and earth, and of all things visible and invisible, and in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, begotten of the Father, before all ages. Light from light, true God from true God, begotten, not made, and one essence with the Father, through whom all things were made, who for us men and for our salvation came down from heaven, was incarnated in the Holy Spirit and the Virgin Mary, and became man, and was crucified for us under Pontius Pilate, and suffered and was buried, and rose on the third day according to the scriptures, and ascended into heaven, and is seated at the right hand of the Father, and will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end. And in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father, who together with the Father and the Son is worshipped and glorified as a perfect prophet. In one holy Catholic and Apostolic Church, I acknowledge one baptism for the forgiveness of sins. I expect the resurrection of the dead and life. Let us stand well, let us stand in fear, let us be attentive, that we may present the holy offering in peace. A mercy of peace, sacrifice of praise. Благодата на нашиот Господ Исус Христос и љубовта на Богој Отец, заедницата со Светиот Дух, да биде со сите вас. Боре, да ги имаме срцата. Имаме кон Господа. Let us give thanks to the Lord. It is proper and right. Ask the Lord God, worship Father Almighty. It is truly just and right to the majesty of your holiness to praise you, to hymn you, to bless you, to worship you, to give thanks to you, to glorify you, the only true God, and to offer to you this our spiritual worship with a contrite heart and a humble spirit. For you have given to us to know your truth,
whose word to praise your mighty acts, or to make known all your praises, or tell all your wondrous deeds at all time. Master of all things, Lord of heaven and earth, and of every creature visible and invisible, you are seated upon the throne of glory and behold the depths. You are without beginning, invisible, incompressible, beyond words, unchangeable. You are the Father of our Lord Jesus Christ, who is the great God and Savior of our hope, the image of your goodness, the true seal of revealing in himself to you, the Father. He is the living Word, the true God, eternal wisdom, life, sanctification, power, and the true life. Through him, the Holy Spirit was manifest, the Spirit of truth, the gift of sonship, the pledge of our future inheritance, the first fruits of eternal blessings, the life-giving power, the source of sanctification through whom every rational and spiritual creature is made capable of worshiping you and giving you eternal glorification. For all things are subject to you, for you are praised by angels, archangels, thrones, dominions, principalities, authorities, powers, and the many-eyed heritage. Round about you stand the seraphim, one with six wings and the other with six wings. With two they cover their faces, with two they cover their feet, and with two they fly, crying out to one another with unceasing voices, and every sounding praises, singing, the victory in proclaiming, crying out and saying, Holy, holy, holy Lord of Sabaoth, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest, blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Congregate na tvoje Bogu i odnesu da se rodio žena sveta Bogorodice, Deva Marija, privajki po zakonu, da osudi privatno sveta plod. To nije što umira glada na doživa do sami od tvoj Hristo, svetko upoživ da ovoj svet i dade spasitelni zapovedi, neotrbno od ljudska da prelesi, ne privede do poznanja na tebi mistički od Bog i Otec koji ne spečali za svoj izbran narod, carstvo, svečenstvo i svet narod, da ne očisti sloboda, ne osveti su dom sveti, se dade sebe si go znamena za smrta u kojoj je predržani, predadeni na devoj. Koga sleze su krsto tvalo za da se ispuni sve su sebe si i različni smrtni deboluki koga posluku kresna po treti od den napravi pad na sve koje telo po vaskresenju mrtve. Zašto ne beše možno da bide držan po raspadljivost na načalnik od životu. Той стана почеток на умрените првородени од мртвите за да биде сам и од се во се првенствувајќи кога се вознесе на небесата, седна одесно на твоето величие во висините кои ќе дојде да му даде секој според делот на негови. Нам тоа за спомен на своето спасително страдање, да ги остави дарови кои ги те дожиме според неговата заповед, зашто са хајки да излезе на добротворна, секој споменуване животворна своја смрт по ногте во која се предаваше себе си за живот на светот, од како зеделе во своите свети пречисти порочни раце, покажа контуре, Бог и Отец за благодари го благослови, го освети, го прекрши. Даде на своите свети ученици апостоли рече, Диме да јадете, ова е моето тело кое за вас се прекачува, за прошка на кревопите. Likewise, he took the cup of the fruit of wine, and having mingled it, offering thanks, blessings, and sanctified, he gave to his holy disciples and apostles, saying, Drink of it, all of you. This is my blood of the new covenant, shed for you and for many, for the forgiveness of sins. Amen. Ово правете го во мој спомен, зашто кој и да го јадете овој леп и да пиете од оваа чаша, мојата смрт ја објавувате мојто воскресение и го споведате, затоа ние вадимо спомнувајќи и неговите спасителни страдања,
животворниот крст е дневното погребение, воскресението од мртвите, воскресението на небесата, седењето од десно на Тебе, Бога и Отец од неговото славно и страшно второ пришествие. Бој од Твојде, Тебе ти не суваме за сите и за се. Свет на светите, со благоволението на Твојата благост, да дојде Твојот свет дух на нас и на овие предложени дарови, да ги благослови, освети, да ги покаже. Овој леп сушно самото чесно тело на Господа и Бога и Спасител наш Исус Христос. Амин. And this cup to be the precious blood of our Lord and God and Savior Jesus Christ. Amen. Пролеа нам за живот на светот и претвори со Твојот свет во пами. Амин, амин, амин. Сите нас кои се причествуваме од единствениот Неф и чаша, соединени еден со друг, во заедница со единствениот Твој Дух, и направи ние од нас да не се причисти за суд или осуда со светлото тело и крвта на Твојот Христос, току да најдеме милост и благодат со светите, кои од мал пиој ги благодели, правац, отци, патриарци, пророци, апостоли, проповедници, благовестници, маченици, споведници, учители и секој правен дух кој почина од споведата. Собено за пресвета да пречиста преблагословена славна владичица наша Богородица, секоја треба Марија. Истина. И за свите, и за се. Споне
Благодарю, Господи, и Пресвятейство Дух Христа, Дьяконство Пресвятой Христианичке, и никого от нас, кои стоим пред Твоя свежа прием, да не постреш, посети на Святата благост, Господи, яви се на Твоите богати щедрости, дарувай ги ни благотворен полезен воздух, подари ни мирни дождови, плодност на земята, благослови го венеца на годината, благоства своя, смени ги раздорите на църквите, сгасни ги на предвърствата между народите, етничките бури, бързо разори ги, со силата на Твоя Свет Дух, сите нас примени на Твоята царство, покажи на Синовия светлината, Синови на денот, Твоя отмири любовта Твоя, дарувай ни ги, Господи, Боже нас, защото Ти си дал се. И дай ми свое едно уста, едно сърце да го славим и успеваме Твоето нечество и великолепно име, а от Несно Сино Ти, Светио Дух, сега и се покаж и във вечни векови. Амин. И да видат милостите на великиот Бог и Спасител наш, Исус Христос, со осите вас. И со Духот Твоот. And we commemorate all the saints again and again in peace with us, pray to the Lord. Lord, have mercy. The precious gifts presented and sanctified us, pray to the Lord. Lord, have mercy. Loving God, who has received them, each holy heavenly and spiritual altar, as a sweet-smelling spiritual fragrance, please send down to us in the earth. And grace and the gift of the Holy Spirit, let's pray to the Lord. Lord, have mercy. God, deliver us from all affliction and from danger and distress, let's pray to the Lord. Lord, have mercy. Help us, save us, have mercy on us, and keep us, O God, by your grace. Lord, have mercy. That all day may be perfect, holy, peaceful, and sinless, let us ask for the Lord. Grant the faithful God, the God of the apostles and bodies, and the says for the Lord. And peace of all. Pardon and forgiveness of our sins and offenses, and the says for the Lord. And peace of all. That which is good and beneficial for our souls and peace in the world, and the says for the Lord. And peace of all. We may complete the reminder of our life of faith and peace and repentance, and the says for Lord, grant thee so. And preach an end life, faithless and unchained and peaceful, and for the good defense of the fearful judgment seat of Christ, for the sins. Grant thee so. Having asked for the unity of the faith, the communion of the Holy Spirit, let us entrust ourselves to one another, and our whole life to Christ, our God. To you all. Our God, the God who saves you, teach us justly to thank you for the good things which you have done to and still do for us. You are our God who has accepted these gifts, cleanse us from every defilement of flesh and spirit, and teach us how to live in holiness by your fear, so that receiving the petition of your holy gifts with a clear conscience, we may be united with the holy body and blood of your Christ, having received them worthy. We may have Christ dwelling in our hearts, and may we become the temple of the Holy Spirit. Yes, our God, let none of us be guilty before this, your awesome and heavenly mysteries, nor be infirm in body and soul by partaking of them unworthy. But enable us, you have, even up to our last breath, to receive the portion of your holy gifts worthy as provision for eternal life, as an acceptable defense at the awesome judgment seat of your Christ, so that we also, together with all saints who through the ages have pleased you, may become partakers of your eternal good things which you, Lord, have prepared for those who love you. And make us worthy master with confidence and without fear of condemnation to dare to call you the heavenly God as Father and say, our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. And lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. Watch and nourish, quiz in and rest of us, especially with the foyer, the little size of the foyer, the bigger boy of the foyer, как он нам до така и земята. Лепот наш насушен, дай ни го денес, и прости ни ги на ловите наши, ако и ние ще ни простуваме на нашите родственици.
Лекаме тук е някои изкушение да спадне в Тогавия. Твое царство да изсила да е славата на Отец, Сина и Светия Дух, сега и все повече и във вечни векове. Амин. Мир наситен. И на Духа Твой. Нашите глави да ги преклониме пред Господа. Владико Господи, очи на светът и Боже на всеква лукавка, благослови, освети запаси, подкрепи, утвърди ги тие, ще ги приклоня своите глави. Отстрани от всекакво зло дело и суетни ги со Твоето добро дело. Достои ги на осудена сърпича, да совият грехи, вече си животворни тайни, за прошка на греховите, за заедница со Твоят свет дух. По благодата добрини ти човек, кой любият на единородният Твой Син, со Бог си благословен, со несветият благ и животворен Твой дух, сега и се покаж, Lord Jesus Christ, our God, hear us from your holy dwelling place and from the glorious throne of your kingdom. You are enthroned on high with the Father and are also invisibly present among us. Come and sanctify us, and let your pure body and precious blood be given to us by the mighty hand and through us to all your people. Давнима Бабе, гледа са Те, да поли Господа, поли Бог. Еден свет, Радувај се, небесно, не небесна, о чесна.
strahom Božijim, beraj ljubov pristate te. Blagoslovene ovih odvajna, u ime Tona Gospoda, Boge Gospodi se javi. Spasi je Božim koji te noge i blagoslovi od tvojto nasledstvo. Ja vidov me mistinska ta svetlina, go primi te duhov nebeski. Ja najdov me vera ta mistinska, na nerazdjelna ta trojica i se pokon ljubane, zašto ona ne spasi nas. Pozdrav se Božem da se dobro da slava nekog ide po srta zemlja. Pozdrav se Božem da se dobro da slava nekog ide po srta zemlja. Blagosloven je naš od Bog, postojano se ga i sve pogaš i vo večni vekovi. Amin. Da se ispuna naših te ustica pohvala kon te vekova slobodi. Sada ja pere tvoja slava, zašto ne udostoji da se pričestime? So svetite tvoji božastveni bez svrtiši pod tvoji dani, so čuvaj me od tvoja ta svetinja, bez jedna se poučuva me od tvoja ta daga. Aliluja, aliluja, aliluja. Откако ги примивме божествените свети пречисти животворни страшни, Христови тайни правостојки достојно, облагодариме на Господа. Господи помилуј. Боже заштити не спаси, помилуј запази не су мојата благода. Господи помилуј. Откако испросиме цел ден совршен светиле и безгрешен, самите себе да ни отпускат наш живот, Vista Boga da uveladame. Tebe, Gospodi. Blagodarime, Gospodi Bože naš, za počestovanje do svete tajne besedne nebeske tajne naše poslanice i dal nam na dobročinstvo svetvojnje celenje na učitelj dela da sam ti vladiko na sve tajne počestovanje do svete do telo i kakvrnato od Hristos da bide za nepostranjena vera, za vimovne crne na preobražuvanje, na preobrostva и целение на душите и телата за изпълнение на сега по против и изпълнение на твоите заповеди за благоприятен отговор на страшния осуд на твоето Христос. Защо ти си нашето осветление, да бе слава да го заслуваме, а от Незоцинът и Светлият Дух, сега и все повеш и във вечни векови. Амин. Що мир да излеземе. По име Твоя Господа. Да се помолиме на Господа. Господи, Господи, ти благословаш тие кои се те благословат, кои осветли още тие кои се надеват на тебе, спаси ги пред другия. Благослови от твето нас не се чува полната на твата сръква, освети ги нещо да любят по вината на твърно. И прослави ги на Исусовата божествена сила, не остави нас, кои се надеваме на тебе. Дарувай по мир на твоя цвет на сърците, твоите свещениците, и истори твоята войска. И насите твои луги, защото всеко е добро давание, всеко слово даря да отвора, Слегло от Тебе, Отецо на светините, Тебе слава, благодар на споклонение Ти, възкресуваме, на Отецо Ти, Сино Ти, Светия Дух, сега и все повече и по вечни векови. Амин. Нека биде името Господово благословено, сега и до века. Нека биде името Господово благословено, сега и до века. Нека биде името Господово благословено, сега и до века. Благослов от Господа да дойде на вас от Неговата благодат и човеколюбие, постоянно сега и се погрешни до вечни векови. Амин. Слава Ти, Христе Боже, надеж наша, слава Ти. Слава на Отецу и Сину и Светлому Духу, и сега и все погрешни до вечни векови. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Отче Свети, благослови. Христос, истинскиот Бог наш,
кој од преголема доблина ни го покаже недоблиот пат на спиренијат кој го ги сминозете на учениците. И дури до крст и погребение се понижи заради нас, по молитвите на Пречистата Своја Мајка, Светите Славни, Светови Апостоли, Светите Равноапостоли, Македонски и Сестовенски учители, и Виоветовни, и Свети ученици, и Менналното, и Свети Штатоборци, Слава Гора, Свети Билани, Свети Марион, епископ от Мегленски, и подобните, и богоносни оци наши, Прокопчински, Иванрински, Апостолски, Гавелесовски, Сите Македонски светители, на Свети Дотеснаш, Васили Велики, архиепископ от Нависарија, Кападописка, Свети Дерталите, Богоцио, Имиана, помолитите на Светата Петра, Параскева, Римјан и на сите свети да не помилува и спаси на што е плаки човеко љуби. Амин. Помолитите на свети доци наши, Господи Исус Христе Боже наш, помилуй да. Амин. На здраве и спасение нека ни ослужената литургија, по денот, на роден денот, литургијата. Денес, Господ Исус Христос, им ги изми нозете на учениците, а потоа јадеа Паска. Покажа пат за смирение на секој од нас. Први ни покажа пат за смирение на апостолите, неговите ученици, а потоа ни покажува пат и на секој од нас, пат на смирение. Потоа, она што е многу важно, ја установува Светата Тајна Евхаристија. На Светата Тајна Евхаристија ние го јадеме телото и ја пиеме крвта на нашиот Господ Исус Христос. Он, откако ги го прекаше левот, го благослови, го прекаше, даде на учениците, елеќи ова е моето истинско тело кое се прекршува за вас и за множина на задрушка на кровите, а потоа исто така го благослови го зоби од под чашата, елеќи питам не сите ова е моето крв, не облезнава. Потоа рече, ова правете го во мој спомен. Секоја литургија и секогаш, кога служиме Евхаристија, го правиме ова во спомен на нашиот Спасител, Господ Исус Христос. Неговото тело и неговата честна крв се лек за бесмртност. Преку овој лек за бесмртност се наследуваме и наследуваме вечен живот. Денес исто така слушнавме во Евангелието и за Петар, односно судењето на Христа, предавството на Јуда, прекањето на Христа, но потоа и за слабоста на еден човек. Петар бил Симон Петар, камен. Но кога дошло да потврди дека е Христов ученик, три пати се одзел колоне, онако што Христос му рекол, кога тој му рекол, никогаш нема да се отвечам од тебе, Спасител, рекол, ще Петар да запет три пати се одзел. Се одрекол три пати, но потоа во Евангелието се вика. Излезе Петар и горко плачеше. Горчината на плачот е сушност на покаянието на еден човек. Да се трудиме секогаш и ние, кога се одрежуваме од Христа, да горчиња или горчен плач, секогаш да го имаме, бидејќи преку горчост, горчост, дилата, кончливиот да плач или покаянието, повторно се што е дивувам и се враќаме во Бог. Ека ни е честит празник. Вечерва, во 6 часот, се чита 12 страдални Евангелија. Повторно, службата ќе биде пренесувана во живо. Знаеме дека ова не е адекватно, но тоа што можете најмногу да направите, тоа го правиме во онен. Just for those who are not understanding me in English, I will say to you, in Macedonian, I will say two things in English. Today is the Holy Thursday. Today is when we commemorate the Christ having the Last Supper. And He established the Eucharist. Today is the birthday of the Eucharist. Every Eucharist that we celebrate, we do commemorate the Christ's words. Do this in remembrance of me. When we eat the body and we drink from the blood of Christ, we have something which is leading us to the kingdom of heaven. Also, mind that we always obey to each other, be servants to each other as Christ was servant to
his apostles, giving them an example, and giving us example as Christians that we should be always humble and try to serve everyone. Because if you are serving everyone and you have heart with them and you also join in the love of God. There can be a chance to ask this evening at 6 p.m. there will be service. We will read the 12 Gospels of the Passion of Christ. We know that it's not appropriate to have the service live stream, but this is done in necessity, and also the evening service will be live streamed on YouTube and Facebook page. Now we will do the sacrament of blessing of oil. Posedati divina
Подарите на Твоята църква да благодарува, да изпълнува Твоята
Твој да не милуваш и спасуваш, ќе слава Ти возвишуваме, на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш, и во вечни векови. Премудрост, просто да го слушаме Светото Евангелие, мирна сила, ќе се чита од Светото Евангелие според Матеј. Ја кажа Господ, ова приказ на Царството Небеско, ќе се запите на 10 редови, кои ги седаја со 10 милници, и стегла да рече казна до женецо, петите од нивка, мудрија, петите не мудри, не разумните од проследува Светотници на своја понесува со себе масло, а мудрите заедно со Светотниците заедува и садове своите Светотници, не разумните права ки рекува на мудрите, дайте ни од неја да ваше, зашто нашите Светотници гаста, мудрите ни говори рекува, а да ги нанести ги нам и вам, молот од те да ви продавачите и петерси, ако ви дадат да купат от истика на нашите женецо, спрем рекува со Милово Смала, да дадат се за Творија, Дојде и другите дека ги ги кажа Господа, Господа да го подени, а да ги рече истина и мала не познава, и да ха биде луди од него знаете, и не бъде част от Твоја ке да бе, Сина Жодечки. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да се помолиме на Господа. И благодарен Господи Боже, добър, че ме любим грехата на нашите дела, да ги носим жертво на нашите болести, со чия рана сите си изцелим, и добър пастор, и го свършим да ги поводим в свърмени пророци, и ги даде чето преха на благодушните и живот на отмъщените. Тебе ти се молим, от Тебе просим, по твата добри, на овие свърста, на простите ги Божите, за заприята и героите на сите рани, и ги лице свършени, болни неволни, надавани свърсто местен, Преста поступ на Небосто, што от ден и ноќе ги помазва на Благодетва Свещеничче и Таткосте и Майче си. Или се отлудил со Твојата воля, Твоите светиња, соведење, намигнување, склонност към прелюба и особут, и со какво, и да е вишен на тело и друго. Ако Той и ние сме сгрешили, како добър незаопламтен Бог, човек любе, спросите ни, оставајте, ставајте и ни и нас да паднеме и нас да не паднеме во вечен живот и да тргнеме во опасни вадишни. Да, Владико, Господи, услиши на нас речните овој час и Твоите рани, безбедни, како не злоби Бог, сите ни ми со грешенија, ослободни ги од вечните рани, исполни и услите со Твата похвала. Пустите от Твоја имени за слава на Твоето име, аз ги претружи и за изпълнување на Твоите заповеди. И пак на тие, што ги просат, преволите ги се просат, а на тие, што ги се задържите, им се задържа. И како што си го послушал, езекте по тагата на Неговата душа, при смъртниот час, и не си ги врезал Неговите моления. Така, послушай Негови час и нас ми верите, грешни от Ти. Речни недостани Твои раби, защото Ти, Господи Исус, е Христа с Твоята добрина и човек по любие си заповел да ни прощеваме се тук да се пати по седно на нищо, па и да го преори. Ти жалиш поради нашето зло и не се радуваш на обретен и се радуваш на обретен на заблудените, защото тако е Твоето величие, така е Твоята милост и Тебе слава да прознесуваме с Божествения Твоя да се просвети, това ни пишва Твоя Твоя Дух. Сега и се когаш и овешни лепови. Време да спросим да го слушаме Светот Евангелие, мирна сите, зачитал Светот Евангелие според Маме. Да слушаме. Во на време, кога овеше Исус, виден човек по име Мате, како седи на Митицата и рече, първи по мене, остани търна по него, и с кога следеше Исус на професор по дома, одеднаш проси на Митници и грешници, той да изследна до него и учениците негови, нащо повидат да пресети и рекла на учениците негови, защо вашето учител яде и вие со Митници и грешници, Исус, по кога го чу това рече, здравите, нема нужда да дека, одите, одете ме учете се, што значи ми го сакам, а не жртва, защо не съм дошло да ги повим на праведниците, на погрешниците, на благая ми, слава Тебе, Господи, слава Тебе. Аз се помолим на
Господа. Царо свет, милосърден, много милости, Господ Исусе Христе, Сине и Слово на живиот Бог, кој не ја сака смртта на грешникот, но да се обрати кој да биде жив. Не ја болам на мојата грешна рака на главата на мој што пред тебе дошол, погребуви и просат од тебе преку нас простување на гробите, на твојата мокна и силна рака, која е любовал свето Евангелие, што моите брати и служители го држат отворено во славата на твоите раби, се молат за нив и го просат твоето милосрдие, не за да го памти во човеколюбие. Боже Спасителу наш, кој си му дадо го простување на пророкот Натан, на покаяние од достоите Грегори Дави и си ја примил покајната молитва на Манасија, ти и самите твои раби, кои се гидеат, кои се хаат за своите согрешенија, прими ги со твоето обичајно човеколюбие, презирај ги нивните прегрешенија, зашто ти си нашиот Бог, кој си заповедал 70 пати по 7 да ги проштуваме на оние што да се напаѓаат во гревови, бидејќи каква е твоето величие, така и твоето милост и тебе ти прилега секоја слава, чест и поклонение. Сега секогаш и во вечни векови. Да се помолиме на Господа. Имајќи го изборот на исцеленија, свети без ребреници, исцеленија им дава да на сите што имат потреба, бидејќи се достоите со големи дарови, Спасител наш, изворот кој вечно тече, зашто вам вели Господ, како на една поредност апостоли и дете ви дадо власт на нечистите духови, за да ги изгонувате, да лекувате секакви болести, секаква рана, затоа живејќи верно по неговите заповеди, на дар добивте, на дар давајте, лекувајќи ги болките на сите наши души и тела. Премудрост, Христос, вистинскиот Бог наш, помолитите на својата пречиста мајка, на Светлата на честниот животворен крст, помолитите на светиот славен Стефанија, апостол Јаков Крвов, архиерејот Иерусалимски брат Господов и сите свети на непомилувате во дома и човеколюби. Амин. Помолитите на светите отци наши, Господ Исусе Христе Боже наш, спаси, помилуй. Се помазувам еден мал, како станиот еден мал, со еден на радост, кој бе на Мате со Син за себе. Се помазувам, што Божо Христи и Христи, со еден на радост, кој бе на радост, со Син за себе. Се помазувам, Родината Божия Мајна, со Свети Еден на Мате, со Сина и Свети Дух. Амин. Помазува на Божи пида со еден светен теле, кој има на Отецот, Синот и Светиот. На здраве и спасение и вечен живот.